Почитувани граѓани, изминативе неколку дена сме сведоци на парада на власта, која што сака на маката на напатениот македонски земјоделец да чари политички поени. А зошто сето тоа? Заради ненаменското трошење на финансиските средства собрани од сите граѓани на Република Македонија. Секој земјоделец во оваа држава ги има платено трошоците за одводнување. Ако досега беа исчистени одводните канали, ако досега беше средена целосната инфраструктура за одводнување на земјоделското земјиште, ова нешто немаше да се случи. Пред малку бевме во село Тројкрсти. Турнат е брегот за ад хок моментално да се реши некаков проблем пред неколку дена, за во овој момент тој проблем да ескалира. Селаните повеќе не знаат што да прават. Не само со идните посеви кои ги очекуваат оваа пролет, не знаат веќе што да прават со себе. Драги мои прилепчани, спомнете си што ќе се случеше ако беше прифатен и реализиран проектот 500 брани, кој моменталната власт го прими со подсмев. Што ќе се случеше ако од околу 90 милиони кубни метри вода, врнежи, кои паѓаат на територијата на општина Прилеп, беа собрани со 500-ните микроакумулации, беа собрани 20 милиони кубни метри вода? 20 милиони кубни метри вода се четири вештачки езера, а сите ние многу добро знаеме што значи вештачкото езеро и водите од него за Прилепско поле, за беричетот кој го дава земјата во Прилепското поле. Ако не ги бидува, ако не знаат, нека престанат да се подсмеваат. Се работи за овој народ, се работи за земјоделците од општина Прилеп. Проектот 500 микроакумулации го имаме, ќе им го дадеме, нека го реализираат. Сепак сме доволно самосвесни да зборуваме и работиме за интересот на нашите граѓани, за земјоделците и од општина Прилеп и од цела Република Македонија. Ви благодарам. Ајде.